саботно издание на Дневникот на регионалната телевизија. Од два во него ќе гледате статија за Охрид во рускиот магазин Красота Балкан, веднаш после промоцијата во Москва. Отворен патниот правец Охрид Ресен преку Галичица. Подрачното училиште Кочо Рацин во Лакочери се вклучи во интернационалниот проект Ноксо Андерсен. Вчера продолжија протестите за заедничка Македонија. Во Дневников избор на вести од светот и спортот, а започнуваме вообичаено со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Репортажа за Охрид во Красота Балкан. Од денеска отворен за собраќај патниот правец Охрид Ресен преку планината Галичица. Демонстранти го запалија Конгресот на Парагвај во Асунсион. Нова репортажа за Охрид веднаш по промоцијата на нашиот град, која што се одржа деновиве во Москва. Во рускиот магазин Красота Балкан, специализиран за туризам и патување. Тој ја објави ова убава сторија за Охрид. Пред некој ден во главниот град на Русија, во хотелот Златен Прстен, се одржа презентација на едно од најубавите места на Балканот, македонскиот град Охрид и неговите туристички можности. Вака започнува статијата објавена во рускиот магазин Красота Балкан, специализиран за туризам и патување, веднаш по промоцијата на нашиот град, која се одржа деновиве во Москва. На почетокот од статијата, авторката Елена Натјукина пишува за презентацијата на која присуствува амбасадорот на Република Македонија во Руската Федерација Гоце Карајованов, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, почесниот конзул на Руската Федерација во Охрид Велимир Стојковски, членот на Советот Климе Шешовски и други. Натјуки напишува дека представниците на руските медиуми и бизнис секторот од областта на туризмот уживале во убавите снимки од неколку интересни видеа за Охрид, а исто така научиле многу интересни факти за регионот и самата Македонија од презентацијата на туристичките можности на градот. Во текстот Натјуки се осврнува на обраќањата на амбасадорот Карајованов и градоначалникот Никола Бакрачевски. На говорот од амбасадорот акцентот авторката го става на неговата презентација за поволностите кои владата на Република Македонија ги дава на туроператорите и агенциите за привлекување на туристи во Македонија. Додека на говорот од Бакрачевски, акцентот е ставен на редицата на научни и историски факти за традиционалната поврзаност на Охрид и Охридската архиепископија со рускиот народ и Русија. После толку светла презентација, сакав да ја посетам Македонија, да пробам македонско домашно вино, да пробам мусака, зелник и тавче гравче, да седнам на брегот на Охридското езеро и да ја почувствувам неговата уникатна клима, да уживам во сонцето, да одам по Охридската калдрма, која е исполнета со историјата на Македонија и на Балканот. Мислам дека наскоро овие можности да се истражува Македонија за русите ќе бидат многу повеќе. Ја завршува својата статија посветена на Охрид авторката Елена Натјукина. Се надеваме и ние дека после ваквата презентација на Охрид, бројот на руски туристи кои ќе доаѓаат во нашиот град ќе биде поголем. Имено и според најавите, веќе во септември треба да пристигне група руски гости составена од представници на медиумите и туристичкиот сектор, која ќе учествува на промотурата организирана од Општина Охрид и одблиску ќе има можност да се запознае со природните убавини и богатото културно-историско наследство на единствениот и неповторлив Охрид, бисерот на Балканот. Патниот правец Охрид Ресен преку највисокиот планински превој во Македонија на планината Галичица од денеска е повторно прооден за возила. Екипите на Охридската секција на Македонија пат во текот на изминатите два дена го чистеа овој пат од одрони и дрва. Регионалниот пат Охрид Ресен преку планината Галичица од денеска е пуштен во функција по зимската забрана за патување преку овој патен правец. Екипите на јавното предпријатие Македонија пат секција Охрид вчера и завчера го чистеа овој планински пат од поголеми одруни, отпаднати дрва и гранки, се до врвот на Галичица од Охридската страна. Како што информира раководителот на секцијата во Охрид Крсте Ташковски, коловозот е исчистен, но сепак на осојничавите места има остатоци од снег. Се работи за највисокиот планински премин во Република Македонија за стрмен предел поради што одрони може да има во секој момент. Токму поради тоа возачите треба да бидат крајно внимателни, предупредува Ташковски. Го има највисокиот планински превој во Република Македонија. Значи 1600 метри надморска висина. Значи тука треба се да се заангажираат и други возила.
Па можда би било подобро кога би имало таму некои објекти, да речем, хотели и други, можда и нова организација, нова механизација би се средило то, пошто е многу стрмна. Значи, треба појке да се внимават. Патниот правец Охрид-Ресен преку планината Галичица се затвора за сообраќај секоја година од 15. ноември до 1. април. Во овој период возила може да сообраќаат само до местноста Корита. Денеска беше запалена трската во водите на Охридското езеро во близина на женска плажа во центарот на Струга. Според информациите на противпожарната единица од Струга, запалени се неколку педалинки кои што биле оставени околу трската. Инаку во овој период од годината се почесто е палењето на трската во Охридското езеро, како на Охридскиот, така и на Струшкиот дел од езерото. Неодамна гореше трската кај Подмолја, како што велат од Струшката противпожарна единица. Се почести се интервенциите на трската на потегот Струга Калишта. Локалниот младински форум во Струга задутре ќе организира форум на тема локални младински муабети како дел од активностите на Националниот младински совет на Македонија поддржаниот НДИ. Целта е да се дискутира за заклучоците и можните решенија предложени од младите на консултативните средби, а во врска со потребите, проблемите и приоритетите на младите во Струга. На форумот ќе присуствуваат представници на локалната самоуправа, на политички партии, представници на образовни институции, локален младински совет, граѓански и младински организации, бизнес сектор, медиуми и заинтересирани граѓани. Учениците од подрачното училиште Кочорацин во селото Лакочере од ова учебна година се вклучија во меѓународниот проект Ноќ со Андерсен. Тие реализираат голем број на активности и на тој начин се запознаваат со најпознатите бајки во светот. Подрачното училиште Кочорацин од селото Лакочери од годинава е вклучено во интернационалниот проект Ноќ со Андерсен, кој започна да се реализира уште во 2000 година од страна на Чешката библиотека. Активностите од овој проект се реализираат од ноември се до 2 април, роденденот на славниот дански автор на бајките Ханс Кристијан Андерсен, и вклучуваат квизеви, работилници, презентации и слично. Проектот вчера беше заокружен со презентација на сите овие активности. Презентација имавме за како тече активностите досега, читање на бајки имаме, илустрирање на цртежи, прозорец на бајките и исто така читање на бајки кое што се одвива во природа во читачкиот шатор, за кој што е одговорна колешката Наташа Недановска. Драмската представа, која што исто така неколку месеци се подготвуваше од страна на професорката по македонски јазик Ивана Рилкова Томеска, со поддршка од родителите и драматургот Кристина, заедно со двете шести оделенија, спремија една интересна бајка за грдото пајче во модерен стил. Во рамки на проектот Ноќ со Андерсен, синоќа се одржа и ноќно читање на бајките од овој автор. Имаме шатор на читање бајки. Всушност имаме дечња од мештаните, од село Лакочери, ученици кои што учат во ова училиште, сите доброволно се дојдени, и ученици кои што се од централното училиште од прво до деветто. Голема е заинтересираноста, а особено ме радува тоа што децата читаат. Значи, во библиотеката ги имаме не само бајките на Андерсен, туку имаме и многу убави интересни книги кои што се наменети за нивната возраст, па можам да се пофалам со растечки број на читатели се повеќе и повеќе во библиотеката. Во реализацијата на проектот со голем интерес беа вклучени и родителите кои помогнаа во изработка на реквизитите за сцената каде се одвиваше драмската представа и читањето бајки. Ние како совет на родители редовно ги поддржуваме проектите на нашето училиште и особено проектите од меѓународно значење, и секогаш заради тоа постигнуваат големи успеси. Овие проекти се значени за нашето училиште како за промоција општинска, така и меѓународна, и исто така придонесуваат за дел од некои проекти, имаат и финансиска позадина и придонесуваат за добивање некои материјални добра, нагледни средства за училиштето, така да ние како родители секогаш сме тука да помогнеме на нашите деца да изградат подобро училиште со наша помош, со помош на наставниците, а со тоа сите ние имаме бенефит, бидејќи се што правиме во животот правиме за нашите деца.
Во проектот «Ног со Андерсен» се вклучени учениците од 1 до 9 одделение од подрачното училиште Кочо Рацин во Лакочери, кои денеска во училишниот двор засадија и дрво на бајките. Со марши патриотски песни, вчера вечер продолжија протестите на поддржувачите на Движењето за заедничка Македонија во Охрид. И овој пат протестот започна од площадот кај Охридската гимназија, пошто учесниците продефилираа по улицата Димитар Влахов и булеварот Македонски просветители, откаде низ Охридската чаршија се упатија на главниот градски площад Свети Климент Охридски. Доктор Јосиф Белески, поддржувач на Движењето за заедничка Македонија од Струга, рече дека народот не мисли да застане се додека не престанат притисоците врз него и врз државата. Македонскиот народ ќе мора да преземе и порадикални чекори за да си ги оствари виталните права и интереси, загарантирани во сите демократски земји, истакна Белески. Мислам дека народот нема да се откажит од овие манифестации. Мислам дека то до онај момент, додека постојат опасност по нашата држава и нашиот народ, ние ќе страни. Просветниот работник и поет Димче Донески од Охрид рече дека Македонија е на нозе, зашто, како што истакна, сака да биде своја на своето, без туги платформи и без туги сценарија. Нам на учителите особено ни е дадено да ги повторуваме некои лекции за оние што не знаат, за оние што не сакаат да чујат и за оние што може би мислат дека не треба да се чуе. Но еве и вечерва на еден громогласен македонски јазик, изведен директно од гркланот на македонецот, ќе се обратиме до сите оние, до најтврдите уши во Македонија, до најтврдите европски и белосветски луѓе, со најтврди уши кои што се надевам ќе слушнат уште еднаш дека Македонија е на нозе, дека Македонија сака да биде своја на своето, без туги платформи, без туги сценарија. Движењето за заедничка Македонија се противи на платформата на политичките партии на албанците, со која според нив се предвидува воведување двојазичност на територијата на целата држава и други законски измени што го загрозуваат унитарниот карактер на државата. Познат е идентитетот на лицата кои што го симнаа македонското знаме во Куманово. Две лица се приведени, информираат од Министерството за внатрешни работи. Две лица се приведени за симнување на македонското знаме во Куманово, информираа од Министерството за внатрешни работи. На негово место беше поставено албанско знаме на половина копје. Во соопштението од Министерството за внатрешни работи се наведува дека полициски службеници ги забележеле лицата кои го симнуваат македонското знаме од јарболот лоциран на улица Гоце Делчев и поставуваат знаме на Република Албанија во Куманово. При обидот полициските службеници да ги легитимираат лицата, истите биле нападнати и спречени во вршење на службените дејствија, при што им биле нанесени телесни повреди. Во дејствието, две непознати лица се дале во бегство, додека 16-годишниот ЛС и 21-годишниот ЛК, двајцата од Слупчане, се приведени во полициската станица во СВР Куманово, продолжува понатаму во полициското соопштение. На маршот во организација на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, вчера во Куманово, застанаа во центарот на градот, непосредно пред јарболот и го поздравија поставувањето на новото државно знаме, кое припадниците на Службата за општи и заеднички работи при владата на Република Македонија го поставија на јарболот. Дебарско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека утре на 2 април во црквата Свети Никола Геракомија Варош во Охрид ќе се служи света архиерејска литургија по повод празникот недела на Света Марија. Литургијата ќе започне во 8 часот и 30 минути, а со неа ќе чино начелствува неговото високо правосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски Тимотеј.
викендов на програмата се надпреварите од третата македонска фудбалска лига и од општинската фудбалска лига. Охрид ја пречекува екипата на Могила, додека Сатеска патува на гости кај Грнчари. Колото во општинската лига ќе го одбележи дуелот на двете водечки екипи. Фудбалерите на Охрид на домашен терен на стадионот Атина Бојаджи во недела ја пречекуваат екипата на Могила. Дуелот против последно пласираната екипа во третата македонска фудбалска лига е одлична можност за Охридјани да ја забележат првата победа во пролетната полусезона, откако на првите 4 надпревари остварија 1 пораз и 3 нерешени. Вториот охридски представник во третата лига, составот на Сатеска, пак во 18-тото коло патува на гости во Грнчари, каде против составот на Лирија ќе проба да се опорави од поразот во претходното коло од екипата на Лабуништа. Во фокусот во 18-тата рунда ќе биде градската пресметка меѓу Влазними и лидерот на табелата Струга Трим Лум. Во недела се играат и надпреварите од општинската фудбалска лига. Колото ќе го одбележи дуелот помеѓу двете водечки екипи на табелата. Во Белчишта домашната екипа на Дебрца ќе му се спротистави на водечката екипа Лакочерей. Интересно се очекува да биде и на останатите дуели меѓу Слави и Рудар, Вулкан против Свети Петар и Вапила против Лешани.